Со хортикултурното уредување се заокружи целосната слика на мултимедијалниот центар во Штип, кој се изгради на местото на поранешното летно кино со средства од програмата за меѓугранична соработка со Бугарија во висина од околу половина милион евра. Дел од средствата беа наменети за изградба на читалиште во село Брезница во општина Гоце Делчев во Бугарија, а за изградба на мултимедијалниот центар во Штип и активностите по проектот, буџетот изнесуваше 340 000 евра. Општина Штип учествуваше во изградбата на овој центар со 190 000 евра. За многу кратко време сите можете да видите дека овде издикна мултимедијален центар, кој центар служи за сите граѓани на град Штип за одржување на културни манифестации. Е, во скоро време, значи, се очекува да пристигне и прожекторот за да може да се еметуваат и филмови овде во самиот мултимедијален центар. Ние како јавно предпријатие, како што сами знаете, хортикултурно го средивме овој простор околу самиот центар. Редовно се одржува, редовно се коси, се чисти. Така да е пример во нашиот град како треба да изгледа еден објект кој што е во собственост на општината и се чува од страна на општината, а е во интерес на сите граѓани. Мултимедијалниот центар ги има сите услови за креативно изразување на уметниците, а веќе летово ќе биде место на творење на уметнички дела од млади сликари од Русија. Општина Штип, проектот «Вмрежување на мултимедијални центри во прекуграничните региони Креатива» го реализираше заедно со Центарот за развој на Источно-планскиот регион.